Почитувани гледачи, добро вечер, добре дојдовте во уште едно издание, јади бројк на Сител 3 телевизија. Вечер ви имам особена чест и задоволство во студиото да ја поздравам министерката за култура, Елизабета Канчевска-Милевска. Добро вечер. Господјо министерке, добро вечер, добре дојдовте. Добро најдов, пред се благодарам за поканата. Кажете ми, еве, малку ситуацијата политичка се изместува од ден на ден. Во овој момент владата и парламентот се функционални онака како што беа уште лани. И како што треба. Како што е волјата на граѓаните, ќе се сложи. Да. Дали тоа значи дека и активностите на Министерството за култура продолжуваат со исто темпо? Како беше изминатиот период? Еве, опишете ми ја. Од формирањето на владата, од изборите, па наваму, ни сите овие премрежија, како поминувате? Па добро, темпото воопшто не е променето. Мислам, еве, ја зборувам за Министерството за култура. Значи, сите оние обврски, реализација на проекти, сето оно што ни е зацртано и во програмата на Министерството за култура, и во програмата на владата на Република Македонија, значи во областа на културата, се оди со една интензивна динамика. Се работат, се реализираат сите проекти, се следат динамиките, сите оние програмски содржини на нашите институции без никаков проблем се реализираат, така да немаше никакво или не постои никакво пореметување во таа насока. Мислам, си функционираме беспрекорно, што се вели, бидејќи сепак работата ни е на прво место. Сето оно што сме го ветиле пред граѓаните, што го реализираме, сите оние проекти кои што се согласно програмата на Министерството исто така се реализираат, така да тоа е нешто приоритетно и многу поважно од било што друго, бидејќи сепак многу е битно да знаете како, Јанко, сите оние декларативни заложби во минатото кои што се кажува, мислам дека се веќе минато свршено време, се бараат резултати, се бараат конкретни проекти, реализација на проектите, се со цел нели да се даде еден позитивен исчекор во културниот развој на нашата држава и една побогата културна понуда за сите граѓани, бидејќи од културата треба да има секој бенефит. Од сето она што го инвестираме, што го вложуваме во културата, навистина треба да биде во интерес на сите наши граѓани. Ние се трудиме во таа насока. Навистина можеме да видиме кога ќе направиме некоја анализа дека имаме навистина еден голем исчекор во напредувањето на културата, една многу побогата културна понуда. Ја стално тоа го говорам да не звучи нели толку нескромно. Скоро 99% од сето она што се случува на културен план во нашата држава и надвор, морам да кажам, преку силната културна промоција и со подршка на владата и на Министерството за култура. Така да ме радува што имаме голем број на културни настани од секаков вид и од најразличен жанр, што се вели, бидејќи сепак треба да се испочитува секое и мислење и волјата, нели, за било каков вид на култура да се подржи и да биде во интерес за нашата држава и за нашите граѓани. Така да динамиката се движи онака како што и претходно се движала и работата и функционирањето на Министерството за култура. Дека ова не е само празна реторика, факт е, 10 години сте на чело на Министерството за култура. Дали можете да ми кажете една градација на инвестирањето на оваа влада во културата од 2006 навам? Еве, нема да се занимавам со дневна политика, иако подоцна ќе мораме заради културно-историските споменици и тоа. Да. Но ме интересира каква е линијата на прогресија во инвестирањето, ангажирањето, вложувањето во културата и во изминативе 10 години? Огромна. Огромна е разликата. Ја стално говорам... Може и конкретно да бидете малце конкретно? Да, во математиката има еден размер, знаете, 1:1000. Овде нема ни 1:1000 кога ќе се направи таа една анализа, што све е направено и реализирано предходно, а што сега во овој период. Така да разликата е огромна и тоа секогаш го говорам и со аргументи, и со факти, нормално можеме и овде да поразговараме, затоа сме тука се разбира, да ги отвориме сите прашања кога станува збор за културата. Инвестициите во инфраструктурата се огромни. Значи, покри сите оние капитални проекти кои што ги реализиравме, нели изградба на театри во нашата држава, реконструкција на голем број на центри за култура, домови,
мислам места каде што ние се случуваат најразлични културни настани и културна содржина. Во изминатиот период се отворија голем број на објекти, инфраструктурни, нели кога зборуваме. Еве, јас ќе кажам, се заврши целосно и се стави во функција новиот Македонски народен театар. Значи, бенефитот од сето оно што е вложено и инвестирано во културата, можеме сега да го видиме и тие резултати да ги почувствуваме, морам да кажам, бидејќи еве гледаме во новиот објект на Македонскиот народен театар, секојдневно имаме најразлични културни настани, има огромна богата театарска понуда, копродукции со многу други театри. Значи, во театарот веќе трета година поред се случува еден меѓународен театарски фестивал, каде што имавме голем број на светски театри, тука беше дојден и Глоб театарот од Лондон, Извинат. Не, деталите се перфектни. Знаете зборувам, што ме интересира? Ме интересира, немам таков податок. Дали би можеле барем приближно некако конкретно да ми кажете? Ако во 2006 година буџетот ви беше X, колку е денеска буџетот на Министерството за култура? Колку се вкупно земени, не само, нели, ја би сакал за детали, има навистина милион детали до 6 сабајле можеме да седиме. Перфектно е она што се случува и градацијата на инвестирање и развојот на културата во Македонија. Далеку сме од идеалното, но драго ми е дека тоа е со прогресија. Значи, колкав е буџетот, например, еве за оваа година, колкав беше за 2006? Значи, буџетот над 70% е зголемен повеќе од тој период. Затоа велам. Значи, имаме буџет, значи, кога збориме за буџет на Министерството за култура, буџетот треба да го гледаме во три значајни ставки, тоа се нели плати, кои што нормално се тековна работа, значи за нашите институции. Кога станува збор за платите, треба да напоменеме дека во овој период имавме вработувања во областа на културата над 1700. Јас кога дојдов во Министерството за култура затекнав една многу сериозна состојба. Нели бевте критикувани заради тоа? Тоа биле партиски вработувања, вакви вработувања. Значи, зошто имавте потреба состојба да вработите 1700 луѓе? Ваква беше состојбата. Значи, во нашите три национални ансамбли, значи станува збор за македонската опера и балет, македонската филхармонија, и танецки го вклучиме, ансамбли кои што не можат да функционираат без таков стручен уметнички кадар, ние ги затекнавме по договор на дело, тие уметници. Значи, жалосна беше состојбата, значи вие одите на балет, балетот не функционира заедно со оркестарот. Туку балетот свири на музика пуштена нели на касетофон. Значи тоа беше една многу лоша состојба, значи уметници по договор на дело, а без тие уметници не може да функционира ансамблот и самата институција. Затоа велам се мораше да се вработи таков стручен кадар, значи сега збориме за кадар во овие три институции. Се вработи многу стручен кадар кога станува збор за театарска дејност, значи голем број. Ние сега пред година и пол имавме вработување на над 100 вработување во делот на театарот. Тука станува збор за актери, за драматурзи, за режисери, еден кадар кој што е неопходен за една таква значајна институција. А имаше актерите се фалат дека платите никогаш не биле повисоки? Да, платите значи се зголемија над 80%, значи кога зборувам за уметничката дејност. Исто така се вработи стручен кадар и во делот на заштитата на културното наследство, музејската дејност. Бидејќи знаете како културата е многу специфична. Кога станува збор за култура, не смеете да дозволите на сметка на вложување на одредена област да занемарите друга област. Затоа велам. Значи не е само театарот, не е само музичко-сценската дејност, тука имате и библиотечна дејност, голем број на библиотеки. Затоа постои национална програма која национална се програма. Потоа има голем број на музеи, имаме заводи за заштита на споменици, значи многу значајни клучни Цркви, институции. Да, ликовната джами, уметност, да, ликовната уметност, современата ликовна национална галерија е тука, музеј на современа уметност и затоа велам. Да, археологијата и така натака. Затоа велам, значи нешто што на вистина искрено сум многу горда е тој рамномерен пристап во сите дејности од областта на културата. Зошто не било така момент, никогаш не било така. Како било? Еве ја спомнавте затоа велам да се доискажам кога станува збор за буџетот. Да. Значи, тоа е еден дел во делот, значи на плати, на вработување на стручен кадар, зголемување на платите, нели на уметничкиот кадар и така натака. Друго е буџет во дел на инвестиции, на инфраструктура, на капитални проекти.
во тој период немало инвестиција, нема капитални проекти. Во делот на инфраструктурата збора. Затоа велам, значи, да имаше бар еден објект или нешто да се реализираше, сега можевме да правиме одредена компарација, нели? Ова е подобро, тоа било полошо и така натака. Тука немаме. Значи, немаме со што да се споредуваме. Да имало изградено еден театар, например, во тој период, да се изградил еден театар, или некој музеј, или концертна сала, или реконструкција на некој објект, сега ќе можевме да, нели, да имаме еден баланс и да кажеме, тоа било многу подобро од ова сега што се направило и така натака. Тоа е во делот, значи, на капиталните инвестиции. Исто така, кога станува збор за буџетот, треба да се видат и средствата за програмска содржина. Значи, средства кои што ги даваме на нашите национални институции, значи, во делот на археологија, значи, во изминатиот период, верувајте ми дека кога станува збор за заштита на културно наследство или станува збор за археологија, значи се доделувале средства. Вие знаете дека на археолошката карта на нашата држава имаме над 6000 археолошки локалитети. Тоа е огромен број. Значи локалитетите. Не знам колка број, да. Не знаев дека колка број, знам дека значи, е тоа голем. Да, затоа ние обезбедивме поголем фонд на средства во делот на археологијата, се истражуваше на 20 археолошки локалитети. 20, значи она систематично археолошко истражување каде што треба да го истражите локалитетот, потоа доди фаза на конзервација, нели? Па на презентација, па потоа и на публикување, нели? На самиот материјал кој што ќе даде можност во една научно истражувачка дејност. А сега фала Богу има и каде да ги покажете? И каде да ги покажеме? Имало до сега немаше ни каде да се покаже. Значи ние сега имаме музеи, затоа ние имавме еден многу значаен проект покрај еве музеот што се отвори на македонската борба, археолошкиот музеј. Ние имаме една програма каде што вршиме реконструкција на постојаните музејски поставки. Значи постојаните, бидејќи тие се застарени и така натака. Зборите на територија на цела Македонија. На цела Македонија во нашите институции. Добро, имало тоа во времето нели на другиот систем кога се правеле тие за партизански за ова во ред, но знаете како? И сето тоа останало да, така. Да, технологијата сега треба да воведете некоја технологија да има една интеракција, да ги привлечете посетителите да влезат да во археолошки во музеот на револуцијата, да. Каде што е навистина веќе филмски, холивудски морам дури да кажам. Точно. Сега се отвори музеот на Христо Татарчев, на куќата на Татарчеви во Ресени. Внатре кога ќе влезете ќе има ја гледате таа една интеракција, значи дали со самата музика, нели со самото говорење внатре. Добро, измислуваме ли топла вода или ова е некаков тренд воопшто во културата во светот да сегде е така. Да се осовременуваат музеите, бидејќи нели музеј обичен човек ќе каже мене што ми е гајле, ја мене ме интересира леп, закачи сликата и толку, ништо не треба. Ама изгледа не е така. Ама тоа е многу важно за една личност за да се подигне свеста, нели, за значењето на културата, на нашите историски културни вредности. Многу е битен тој процес на едукација, на образование. Еве, јас што ги добивам информациите од археолошкиот музеј, значи секојдневно, бидејќи со работката ми со училиштата и така натака, сите оние што изучуваат историја, нели како предмет во основните, во средните училишта и така натака, сега можат визуелно тоа да го споделат. Значи сите оние историски ликови кои што имаат оставено значителен белег за нашата држава, голем број на археолошки предмети кои што се пронајдени на нашето тло, значи од најразлични периоди, да станува збор од праисторија, нели до среден век, антика и така натака. А некако значи, кога ќе отидеме во британскиот или во Лувр па гледаме точно. Гледаме од Египет, гледаме од други култури, цивилизации, овде збориме за нашите. За наш. Но првпат, но до сега немало таква интеракција на јавноста со музејските простори. Прво беа неатрактивни. Второ беа неорганизирани. Па тоа е многу битно. Затоа што се рачунаше дека таму треба само да биде да има еден чувар кој ќе отклучи вратата и да се остави статично на све. Да се. Кога идеме во странство, покрај тоа што ќе отидеме на шопинг, обавезно идеме во некаков музеј и сега во тие музеи се функционира, гледаме организирање, гледаме менеджмент, имате посебни, гледаме Јанко, имате продажба, посебни гледаме работилници за дечињата, да ги оставите децата, мислам, нели тоа дека вие одите низ музеот, така? Има посебни работилници за деца, каде што можат нели да со професори или мислам да бидат заедно и во археолошки музеј. Исто така има посебна работилница, дечињата си одат во тој посебен простор. Има голем број на книги кои што ги продуциравме во изминатиот период, книги кои што се во еден на полесен јазик напишани да децата
точно знаат што значи локалитет, што значи предмет, што значи истражување, ископување и така натака. Сегде тоа во светот го има. Сегде го има во светот кога ќе влезете во еден музеј, значи и место за одмор, и сувенирница, нели, како да понесете сте, некој сувенир, сте, и работилници, и така натака. Еве, како сте задоволни од посетеността? Направивте неколку големи објекти, да, капитални, да, објекти, археолошкиот, музејот на националната борба, еве куќата на Христо Татарчев, обновивте неколку, неколку значени историски. Како сте задоволни од посетата? Дали, дали тоа е само, да речеме, некое задоволително ниво, или сте... водите некоја евиденција има дека тоа точна евиденција, значи добро? Точна евиденција. Еве археолошкиот музеј неполни две години од кога е нели отворен, имаме над 100.000 посетители. Сам тоа е огромна бројка. 250.000 посетители има во музеот на македонската борба. На 300 и во двата, да, и во двата не е тоа отворена врата кој како сака да дојде. Постои организирано, постои, значи нема, нема она како порано, а нахвиле кој дошол, дошол и така натаму. Туку има ред, има најава, има организирано, има водичи. Да, знаете што е најзначајно средство кое ќе влезете во музеот? За мене тоа е, мислам, еден параметар многу биден. Кога ќе влезете, има книга на впечатоци. Многу е добро да отидете во некој од музеите и да ја прелистате книгата на впечатоци, да се запознаете нели со мислењето на граѓаните, на посетителите, на туристите, нели по завршување на посетата, како впечаток им оставил самиот музеј, забелешки, предлози и така натака. Тоа средство е многу битно за да утврдите точно и каква е посетеноста, каков е интересот, дали има одредени забелешки, ако има нели да се поправат и така натака. Така да многу ми е значајно и стално секогаш кога годам, така одвојувам време да ја прелистам таа книга на посетители, сепак да навлезам нели во интересот на сите оние кои што поминале. И што заклучувате? Да, ја имам заклучок свој, што им е најбитно на посетителите кога доаѓаат. Прво им е најбитно односот на вработените, како ќе те прими, да, како ќе те организира и тој што ќе те однесе да ти ја раскаже приказната. Кога првпат бев во Британскиот музеј, тоа ми е прва посета. Како утка сам шетав и така натаму, додека не отидов организирано, па да те внесе, па да ти создаде еден филм во глава, да разбираш што е. Тоа да е... се најдеш во просторот на времето, на настанување, така, на случување. Тоа е идејата. Мислам, значи, да се внесеш во тој период. Значи, да, што ви е потребно? Потребно ви е менаджирање, организирање на секој, да, на секој, да, да, комуникација со јавност, да, public relation, маркетинг, да, бидејќи ја сите тие работи ги дознавам од негде, не е тоа некако. Значи, имаме да прекрасни се... луѓе, стручни луѓе, по делот, значи, на, на самите институции кои што на вистина си ја знаат многу добро својата професија и својата работа. Еве, дали кача... станува збор за менеджер, дали станува збор за водич, кустос, значи, со огромно познавање, како што кажавте, да ве запознае со сето она што ви интересира, кога ќе прашате да добиете соодветен одговор и така натака, пристапот, односот. А, тоа многу ме радува и навистина и во оваа прилика сакам да се заблагодарам на сите стручни лица, на сите вработени во нашите институции, кои што навистина посветено си ја вршат својата работа, си ја сакаат својата професија. Многу е битно да ја сакате својата професија. Многу е лошо кога ќе одите на работа, нели што велат нозите да ви се враќаат назад, да не сакате да одите на работа. Значи, многу е битно да сакате работата, да сте посветени во својата работа, само така можеме да добиеме резултати и ги имаме тие резултати. Скопје 2014 навистина даде неколку клучни објекти по моето интимно видување, но ми остана нешто што стално го разговарам со вас, го заборавате, имате премногу окупација и на 2-3 години правим интервју, а тоа е... Сметате ли дека Охрид треба да добие, освен плаошник, треба да добие еден таков капитален објект, кој, например, ја, моје сметање, тоа стално ви го кажувам, ама не е важно, да, во центарот на градот, каде што сите туристи ке можат на едно место да ги видат на одјалиштата, културно-уметнички, историски, археолошки, секакви и така натаму, во еден музеј, како што го имаме археолошкиот музеј, музејот на национална борба, бидејќи Охрид е најпосетен. Преку лето тоа би било едно од најатрактивните, искрено да ви кажам, да, центарот, да, на Охрид, да, некако, не знам,
секогаш сум сонувал и ми било, не знам, она киното што е, тоа да стане, не знам, некаков место на музеј, би било епицентарот, мислам, на Македонија. Дали имате такви планови или Плаошник треба да го преземе ова? Не, значи, во моментов се гради Свети Климентовиот универзитет на Плаошник. Тоа го знам. Тоа е огромна, огромен проект. Значи, во сите оние институции, нели, што се градат во рамките на Свети Климентовиот универзитет, имаме посебен музеј, има библиотека, има центар, центар за хуманистички науки, нели, покриен е богословскиот факултет и така натака. Значи, тука има прекрасен музеј и библиотека каде што ќе бидат сместени најрепрезентативните, најзначајните, се разбира. Сметате дека тоа ќе го покрие, ќе биде доволно? Дека тоа, да, бидејќи не знам колку дали брзо сега сте биле на Плаошник горе. Не, не сум бил година дена. Веќе самите објекти се, мислам, се во фаза на затворена карабина со фасада и верувате, значи посебно е чувството кога ќе ги видите. Нели имаше доста критики дека ќе се затвори визурата на Охридското. Баш пред извесен период добивав неколку пораки вака од граѓани кои што викаат, значи ништо не држеше и не држи сега кога веќе е објектите се веќе завршени, мислам со покрив, со фасада и така натака, ниту се затвара погледот на Охридското езеро, ниту пак црквата Плаош, мислам Свети Пантелемон на Плаошник. Така да мислам тоа ќе биде многу прекрасно место, значи еден многу значаен Свети Климентов универзитет. Свети Пантелемон, мислите на Свети Климентова или не, на Плаошник Свети црквата, Кана. Се извинувам. Свети Климентовата. Свети Климентовата. Добро. Пантелемон, да не ви го вадат да. Како... Свети Климентовата. По YouTube да не ви го вадат како лапсус. Извинувам, благодарам што ме... Добро, ја ще се сетите. Така да мислам, Свети Климентовиот универзитет ќе даде можност за огромна бројна посетеност, туристичка, и сега ја имаме огромната посетеност, бидејќи тука се наоѓаат и мозаиците. Така да тоа ќе биде еден прекрасен комплекс, уреден и партерно уреден, што се вели. Заедно со црквата и мислам дека ќе биде едно одлично место за секаков вид на настани. Кога станува збор за Охрид, јас... Се извинувам, само да ве потпрашам. Дали во тој простор ќе бидат делот од археолошките наоѓи? Да. Знам дека Златната маска се премести од археолошкиот во Охрид. Каде се сместени? Каде се сместени тие наоѓалишта, наоди и така натаму, бидејќи има таму на вистина огромен број. Дел се и во археолошкиот музеј во Скопје. Дел се во археолошкиот, дел се во куќата на Робевци. Робевци. Карши, мислам, така. Куќата на Уранија, нели? Така да, огромен број, значи, депото, со огромен број на материјал, значи, од делот на археологијата, ќе биде токму во тој музеј, што ви кажувам, во рамките, мислам, во рамките на комплексот Свети Климентов универзитет. Иначе, кога станува збор за Охрид, ние во моментов се работи еден исклучително значаен проект, а тоа е фреско живописот на црквата Свети Богородица Перивлепта на Охрид. Значи, покри архитектурата, целокупната дренажа околу самата црква и така натака што беше завршено, веќе и во завршна фаза е фреско живописот на црквата, тоа е прекрасна црква. Конакот се работи до самата црква. Камбанаријата тука се заврши, така и тоа ќе биде одличен, одличен простор. Тука на тоа место, каде што е откриена и златната маска и така, се открие и многу вредни наоди. Дел од нив презентиравме, дел сега ќе презентираме во овој период. Во Охрид се работи на многу значени проекти. Еве, јас ќе го спомнам и Музеот на вода, еден... Наколната насаба, праисториската наколна насаба, тоа е и добро е што конечно почнавме малце години пред нашата ера. Малце археологијата да се занимава и со неолит, палеолит, предисторија. Бидејќи до сега многу плитко баравме 1000 години, толку нешто, многу не одевме длабоко. Многу ми е драго што идеме и во некои други наоди. Да, Музеот на вода е со огромна посетеност. Значи, огромна туристичка промоција има самиот. Значи, ви кажува ли тоа вам самиот... нешто? Ако веќе и точно, носи некакви точно. Приноси да значи, се само одржува, самата каде треба да вложувате? Инвестиција е само финансирана, сама е доходобна. Ме разбирате, тоа е многу битно. Како и ви Портата Македонија, како објект ќе кажам. Значи, Портата Македонија, еве сега да не се навратам на Портата, значи, па ќе кажам и за Портата Македонија, значи, Музеот на вода, институцијата сама се финансира. Значи, од посетеността... Нема нешто подобро од тоа? Значи, нема нешто подобро. Значи, во тој дел имате и сувенирници,
има простор каде што можат сите посетители да се одморат или да се напијат сок, чај, кафе и така натака. Тоа е многу битно за една институција, да не е на терет на буџетот на државата, да има можност за самофинансирање. Ние треба да одиме во таа насока. Сегде во светот, значи сите овие институции од областта на културата, одат во менеджирањето во таа насока, да сами се финансираат. Да не се чека све од државата. Државата да плати и струја, така, сите трошоци и вода, да плаќа и проекти, да дава пари и за плати. Најлесно е така да водиш една институција, верувам ке се согласиш со мене, или да бидеш директор на една институција. Не, мислам ако... така нема иднина, да, така нема да биде иднина. Креативна. Тоа ако само битно. Се финансира, тогаш ќе се трудат да бидат поатрактивни. Тоа е многу битно. Јас највеќе се радувам. Да, ја највеќе се радувам кога ќе видам во институциите, значи ние сме поддржале 10 проекти, пример зимам или 5, кога они реализирале уште 10 или уште 5. Значи, ние колку што сме поддржале. Тука го гледаш, ја гледаш успешност и во менеджирањето и во функционирањето. Еве, ве оставив на почетокот, ама дојдовме до Порта Македонија и морам сега да ве префрлам на дневна политика. Убави работи, кажавте, некои непознати за мене. Драго ми е дека Порта Македонија како објект не само што е убав и репрезентативен, туку дека и финансиски само се исплатува. Тоа е убава работа. Колку ќе може да биде само исплатлива сега и дали имате некаква проценка од штетите што секојдневно се вршат со сквернавање врз историските споменици во Македонија. Еве конкретно Порта Македонија. Изгледа ужасно, изгледа вулгарно, изгледа одвратно. Во Порта Македонија, Јанко, се случуваат во текот на денот некогаш и по 3 до 4 настан. Горе во галеријата? Во просторот, да. Во просторот. Бидејќи самиот објект е даден во надлежност на музеот на македонската борба, значи они раководат со Портата Македонија. И ние исто го користиме просторот и други институции, значи во Портата Македонија во континуитет имате изложби на наши уметници, на различни конференции, други културни настани. Затоа велам, некогаш дури има и по 4-5 настани во текот на денот. Затоа напоменав дека самиот објект сам се финансира, значи нема потреба од никакви има ли доволно пари трошоци. да се префарба со ова што во однос на ова што го напоменавте, јас за мене е неприфатливо од било каков аспект, нели, нормално некој да протестира, тоа е легитимно демократско право. И го почитувам тоа право. Но да уништувате нешто што е создадено, дали сега, дали овие генерации, или предходни генерации, или нешто идни генерации и така натака, тоа е иднината на нашата држава. Ние треба да уништуваме нешто што е создадено предходно сега, или треба нашата младина во иднина да уништува нешто друго. Не знам, јас... Колкави се оштетувањата, колкава е штетата, кој ќе ја покрие? Ние во однос на објектот Порта Македонија и во однос на самиот објект на Министерството за култура, бидејќи нели имаше, штетите се направени. Знаете како на неколку наврати во однос на Портата Македонија се направија штетите. Имаше и анализа, значи, од Бирото за судски вештачења, нели, во однос на самите штети. Така да досега имаше еден над 40.000 евра, мислам дека ќе е досега вака штетата. Али гледаме дека се којдневно повторно се уништува Портата Македонија. Така да како ќе оди целокупната анализа? И што ќе правиме сега? На штетата. Еве за објектот на Министерството за култура, бидејќи исто и Портата Македонија е заштитен објект. Министерството за култура е вандализирано одамна со графити и не наликува на институцијата. А тоа е споменик на култура, е објект кој што е граден во 1927 година. Седиштето на Министерството за култура. Да, изграден е 1927 година. Да, така. Да. Така да тука имаше и скулптура, знаете, пред плесната партија на самото Министерство за култура, уништување. И ние тогаш имавме реакција и до Европската унија, до Министерството за внатрешни работи, бидејќи сепак беа уништени знамењата на Европската унија, знамето на Република Македонија, оштетени таблите, прозорци, самата скулптура и така натака. И што со тоа? Гледате да ви, мислам... Имате реакција, имате поддршка, имате финансиска помош. Значи, штетата, само да ви кажам. Се извинувам, господјо министерке.
Значи, они добиваат секојдневна европска помош да го прават тоа што го прават. Значи, од амбасади, од германска, од италијанска, од холандска амбасада, од USAID, од Сорос, и поддржани се. Поддржани се да го прават тоа што го прават. Дали кога се уништуваат културно-уметнички споменици и вие го кореспондирате со нив, ги известувате дека историски споменици, што добивате за возврат? Немаме кажете, одговор. А немате одговор? Не, немаме одговор. Еве, ние имавме, значи, сообщение до јавноста. Немањето одговор многу повеќе говори. Сообщение имавме, значи, кога беше уништувањето на самиот објект на Министерството за култура, ние реагиравме со сообщение, ја известивме Европската Унија, испративме допис и до Министерството за внатрешни, до Европската, дека не е, мислам, неприфатливо е ваков начин или уништување на еден објект, кој што е споменик на култура, регистриран и така натака. Ме прашавте за штетата. Материјалната штета ќе се надокнади. Ќе се надокнади. Кој ќе ја надокнади? Ќе се надокнади штетата. Кој? Институциите, државата ќе ја надокнади. Значи, од мој пари? Но кој ќе ја плати штетата? Јас тоа прашувам. Кој ќе ја плати штетата? Ние, граѓаните. Не. Штетата, штетата, мирот, мирот, спокојството на граѓаните. Тоа не се плаќа. Со никакви пари. Извинете. Верувам и вие како родител, така, и јас како родител, секој се грижиме за сопствените деца, верувам и сите граѓани за сето оно што се случува во околината и така натека. Мирот, спокојството нема кој да го плати. Но ќе ви кажам, тоа е непроценливо за мене. Се согласувам, потполно сте во право, но од свое име и од име на моите гледачи, верувам дека не сакаме ние да ја плаќаме штета. Се согласивме да се изгради тоа. Ја лично сум рекол уште пред да, фала Богу што ќе градите. Го поддржав проектот јавно. Бев силно напаѓан заради мојот јавен став дека ќе го поддржам Скопје 2014. Но нема да поддржам со мои пари и со парите на моите гледачи да се поправа оваа штета. Што ќе преземете? Еве ќе ја поправите штетата. Кога ќе ја поправите? Пак ќе ви испрскаат. Што ќе преземете вие за тоа? Мора, мислам, ќе се превземе се што е необходно согласно законските процедури во државата. Зошто до сега не е преземено за да се спречи се во ова? Бидејќи, господин министер, ја да дојдам со еден спреј да ви свирнам под министерство, алфите ќе ме собера за 20 минути, ќе ме појаде помрчина, овде ќе доаѓам на штаки. Согласувам во целост. Значи, сметам дека, пак ќе кажам, избран е еден нај, за мене, неприфатлив модел на протест. И од волјата и желбата да се протестира на одредена група на граѓани, или со секоја почит, кон протестирањето, кон нивното легитимно право, не треба да ја занемери онаа волја на граѓани која што дава огромна поддршка, така, за сето она што е создадено и претходно, од претходните генерации и сега. Па затоа добивате 10 години поред на избори. Граѓаните ви даваат поддршка. Ви даваат поддршка на програмата. Ама не ви даваат поддршка на се во ова. Туку ќе дојдеме, ја се ја знам, не сте вие тие кои треба тоа да го решите институционално, но ја морам гласно да го кажам, господјо министерке, како револт свој и на моите граѓани, оти не сме задоволни од тоа, а знам дека и вие сте особрзани. Не, голем е револтот и ние, јас, бебе, кога излезам, доаѓаат, мислам, граѓани, обичните, те среќаваат и... Мислам, ваква е реакцијата, како ваша. Видовте вчера площадо? И они реагираат. Зошто ова? Зошто се дозволува ваков начин? Не треба се ова убаво што е изградено. Затоа велам, не можеме, неприфатливо е да одредена група која што протестира на еден ваков начин, на еден начин кој што е неприфатлив нигде во светот. На еден ваков, со еден ваков вандализам, уништување, се што е... Вие на портата Македонија имате такви релјефи кои што одбележуваат нашата историја од секој аспект. Но они велат, знам, јас секоја вечер сум го аспектирал сите аспекти. Мајка Тереза, децата бегалци. Прогласувањето на независноста, сето тоа е там. Но они велат, вие сте кратци, тоа е преплатено, тоа е неквалитетно, тоа е стиропор, тоа е преплатено, тоа воопшто не кошта толку колку што треба да... Гледате да ви кажам, документацијата е тука, си може да се провери. А Грчев ви вели, ја тоа ќе го расшрафам кога ќе дојдам на власт.
Не можам тука некои работи јас стално велам, значи не заслужува да се коментира. Рековте документацијата да се... е тука? Да, документацијата е тука, се може точно да се провери. Колку чини, каков материјал, портата Македонија, значи целиот објект е целосно од еден бел мермер и жалосно е сето она што е направено на самиот објект, уништен. Еве, Коце Трајановски вчера го имав лично, видовте што се случи на плоштадот. Да. Она беше навистина ненормална работа, огромна беше. Коце Трајановски е голем кај граѓаните. Лично дојде и вака ми рече во емисија. Бидејќи еве велите дека и портата Македонија е правена од мермер. Он рече дел од белите коцки не се гранитни, туку се мербени, а мермерот е порозен. Многу он може да ја пие. Да. Гледам голем дел од бојата веќе со денови и денови е засушена на порта Македонија. Дали ќе може тоа да се многу санира? Тешко. Многу тешко. Треба да се видат, се прават најразлични анализи, методи, како сето тоа нели да се остане, но мислам дека ќе оди многу тешко сето она да биде санирано онака како што беше. И многу споменици. Кои многу други споменици? Сакав ова да го кажам. Да, сакав ова да го напоменам. Има и добро и вие, мислам, ако имате време да погледнете. Има неколку документарни филмови кои што ги направивме. Ова ме асоцираше на портата Македонија дека има еден дел релјеф од децата бегалце, нели? Го спомнавте. Има неколку документарни филмови кои што ги реализиравме заедно со Кинотека на Македонија. Завршен е тој документарен филм, значи се спроведува интервјуа со личности кои што се сеуште, нели, живи. Тоа е живо сведоштво за голготата која што ја имаат поминато децата бегалци. И затоа стално велам да се одвои барем кратко време од слободното време и да се погледнат тие документарни филмови. Тие се снимани интервјуа, значи со наши македонци кои што живеат во Соединетите Американски држави, во Австралија, во Канада и уште во неколку градови во Европа. Ги завршивме сите тоа. Да се јавно поставени, да, поставени се и оде и на македонската радио и телевизија. Иначе ние ги промовиравме во кинотеката. Да ги погледнете тие живи сведоштва на личности кои што оставиле огромен влог за нашата држава. Сето оно што го поминале како голгота во тој период. Да видите какви, низ какво време поминале и се уште, мислам, со онака со солзи во очи раскажуваат за тој период, за тоа време, за сето она што го направиле за нашата држава и сите оние премрежа кои што се случени нели за Република Македонија. Затоа велам доволно е да се види мал дел од тие документарни филмови кога станува збор нели за почит кон собствена култура, кон собствен идентитет, кон историја, кон културно наследство и се останат. Господин министер, ќе ве замолам да направиме кратка пауза, веднаш потоа ќе го продолжиме разговорот. Благодарам. Продолжуваме со разговорот со министерката за култура Елизабета Канчевска Милевска. Господине министерке, со големо изненадување и со многу измешани емоции го проследи вашето примање на орден за заслуги чести од страна на Република Италија кој ви го додали италијанскиот амбасадор. Ви честитам прво заради тоа и сметам дека сосема заслужено, затоа што ако тоа се однесува на културата, ако тоа се однесува на вашиот придонес во културата и градењето на добри односи помеѓу Македонија и Италија, апсолутно сте го заслужиле. Тука немам никаков збор. Единствено, бидејќи јас се, како, како водител на оваа емисија, шарена ваква таква, малку ме збуни затоа што ја почувствувавме во меѓувреме малку нефер односот на италијанскиот амбасадор спрема Македонија. Еве, ве подпрашував, ја малку и ве навлекував, како реагира при уништувањето, нели, амбасадорите, Европската Унија и така натаму, на културно-историските добра. И сега ме интересира, како овој човек, кој ја представува Република Италија, како реагира на овие работи кога се
вам ви доделува орден како министер за култура, а вие борба водите да ги заштитите од хулиганство истина. Еве прво, пофалете се, кажете ми по кој повод официјално Република Италија ви го дава, тоа не ви го дава ми, амбасадорот или амбасадата тука, туку, Република Италија. Добро, јас генерално ќе кажам дека Министерството за култура и јас евелично на вистина имаме многу еден од приоритетите сепак во културната политика на Министерството е толку меѓународната промоција. На вистина во изминатиот период се вложивме многу во таа насока да ја промовираме нашата култура, да ги промовираме нашите уметници, нашите уметнички вредности, бидејќи сепак ќе кажам Република Македонија има со што да се пофали и има на што да биде горда. И во изминатиот период многу направивме на тој план. Со работката со нашите странски амбасади овде, моделот на културата е на вистина на едно многу високо ниво. Имаме многу добра соработка, реализација на многу заеднички проекти и присуство на Република Македонија на светската културна мапа. И јас сега пред неодамна кога бев на отварањето на Венецијанското биенале, имавме навистина еден одличен проект поддржан. Кажав тогаш и еве сега ќе кажам дека Република Македонија силно и моќно настапува на светската културна мапа. Поддржуваме огромен број на уметници, голем број на проекти, соработка со голем број на држави преку потпишување на договори за соработка во областта на културата. Бидејќи сепак договорите кои што се подпишуваат за соработка во областта на културата со друга држава се од огромно значење за нашите институции. Значи, таа соработка на институционално ниво е многу важна. Со Република Италија, навистина, имаме и со амбасадата и со амбасадорот многу добра соработка, значи, во делот на културата. Реализиравме огромен број на проекти. Во изминатиот период имавме присуство на многу светски имиња од уметноста од Италија овде во Македонија. Вие знаете дека и амбасадор на културата во Италија од наша страна е номиниран Благоја Нацовски, еден светски уметник, морам да кажам, кој што исто така дава значителен придонес преку реализација на голем број на проекти и негово учество, што се вели во светот, една промоција силна на Македонија. Тука ќе го спомнам и Джифони фестивалот, кој што се востанови, кој што се реализира овде во Македонија, одлична соработка и копродукција во делот на филмската дејност. Во континуитет, овие неколку години, јас посебно се запатив за кога се одбележува манифестацијата Свети Кирил во Рим, нели 24. и 25. мај, да, Македонија исто така преку значајни проекти се промовира. Имавме одлична промоција на старите ракописи, словенски ракописи од Македонија од 13. до 19. век. Тоа се оригинални ракописи, една прекрасна изложба, која што покрај презентацијата во музеот Марија Монт во Брисел се презентираш и во Ватиканските музеи. Минатата година во еден прекрасен комплекс Виториано во Рим имавме една огромна изложба македонските резби, каде што беа презентирани огромен број дела на наши уметници во делот на македонските резби, на сето она што беше представено, значи, преку Македонија. Оваа година исто така имавме одлична изложба во исто така во Универзитетот во Ватикан по повод Свети Климент и Свети Кирил и Методи, значи оригинални икони, фрески, фотографии и така натака, така да во овој изминат период на вистина успеавме да еве поконкретно нели со Република Италија преку договорите и што ги потпишуваме за соработка во областта на културата да реализираме огромен број на проекти. Имавме прекрасна изложба, тоа беа мозаиците од Равена, кои што беа презентирани во археолошкиот музеј. Прекрасни беа тоа. Прекрасна изложба. Една од најубавите изложби заедно со изложбата на делата на Салвадор Дали во музеот на современа уметност и делата на Пикасо во Младинскиот културен центар, една од моите најомилени, ова ми се трите во последниве години, искрено да ви кажам, изложби фантастично.
помина во ред сето тоа, да. Задоволни сте? Затоа велам, значи, соработката стварно е на едно многу високо ниво и јас сепак еве тој орден кој што ми го доделија, орденот за заслуги, нели, во областа на културата, промоција, нели, на културата, сепак го сметам како една валоризација, не на мојот труд, туку валоризација на сето она што сме успеале сите заедно, нели, да го реализираме во областа на културата, валоризација и на нашите досегашни, се разбира, резултати. Тој ви го додели Република Италија. Да, да. Така да мислам дека е од огромна важност и за, и за Република Македонија, за владата, за Министерството за култура, бидејќи сепак таа соработка е на едно многу високо ниво. И знаете како, кога станува збор за културата, многу е битно да имате добра комуникација со амбасадорите овде, да разменувате најразлични проекти, да видиме што поголемо присуство на странски уметници овде во Македонија и Македонија да е што повеќе присутна, нели, во сите други држави. Така да, тоа ниво е многу висок. Уште еднаш ви честитам. Драго ми е што наши луѓе, европски држави, им го признаваат трудот. Вие повеќе сте надвор признаени од што овдека од дел од јавноста, да речем, иако, нели, поголемиот дел од јавноста и тоа како знаем, ви се гледа трудот на страна. Ние можеме да збориме овдека, ама ова што го збориме има подкрепа. Може да се видат за се ова што говориме, се гледат објекти, се гледа конкретно дел. Не е ова фатаморгана за некоја абстрактни појми да говорим. Кажете ми, дали разговаравте со него, бидејќи имате толку добра соработка, дали разговаравте со него во врска со уништувањето? Дали реагираше он на ова писмо? Дали ке има поддршка од италијанскиот амбасадор, ако се држал резервирано, барем, нели, заради шарената револуција, малце проопозицијски западот, нели, да им даде на сите еквилибриум, нели, да не фати ни една страна, па и нив да им, нели, што би било и некако логично, но кога се однесува за уништувањето на културно-историски споменици и конкретно објектот за Министерството за култура, дали има некаква реакција, еве конкретно од него? Да, не, ние кога го испративме дописот, значи во однос на она што ви спомна, во однос на уништувањето на самиот објект на Министерството за култура, ја испративме таа реакција до Европската Унија, до седиштето, нели, на Европската Унија, таму беше испратена. Јас сепак ќе кажам дека сепак соработката и разговорите се однесуваат на голем број на проекти кои што заеднички ги реализираме. Верувам дека е неприфатливо и за нив еден ваков вид и ваков чинно на уништување на сето оно што е вредно од историски, од културен аспект, и тоа така треба да биде. Никогаш нема да прифатам, нели, од другата страна да се подржи нешто што сметам дека е општо неприфатливо за мојата држава и за мојата култура. И секогаш тоа ќе го кажувам, и тоа и низ разговори сум го потенцирала. Дека е неприфатливо за една држава, верувам дека е и за друга странска држава и така натака, некој да гледа собствено уништување на нешто што е создадено од генерации, генерации што се вели, што ќе остане за идни генерации. Би ве замолил во средните средби, предпоставувам, ќе добиете уште некој орден, да. Сигурно. Повторно, искористете, истото, укажете, да, им, точно, на тоа. Да. Добро, ја ги разбирам европските амбасадори. Они ќе дадат поддршки и на едната страна, но во име на демократијата и на другата страна, па никогаш ќе се воздржат за да не ја налутат едната или другата страна, ќе им дадат за право. Но кажете им, се е во ред. Јас секогаш, секоја вечер им велам, поддржувам, апсолутно има право секој за се да протестира, но не да уништува. Да, не да уништува. Тоа е, не мислам, да неприфатливо од било каков аспект. Да сватат дека не барате политичка акција против нив, туку едноставно заштита, бидејќи нашето културно богатство, па ако не е тоа дел од светското, ако он не се залага, тоа е сеопшто. Јас исто би протестирал Македонија... кога некој би истурил на некој римски, на фонтана, да, ти треба некој да испрска, ја ќе го почувствувам, бидејќи го сметам. Во сите разговори тоа сум го потенцирала, дека е општо неприфатливо да се уништува сето она што е вредно, сето она што е идентитет на една држава. Така да и нормално дека и во понатамошните разговори ќе се оди по таа насока. Еве, пред да идеме за капиталните објекти, може ли малце да одскокнеме од тема што никогаш не верувам дека сте имале со никого на интервју? Имајте довер во мене, знам што правам. Изненадување некое. Значи, одскоро почнав да се заинтересирам за една работа,
тоа се периоди во животот и се запознав со некои луѓе, приватни бизнисмени, кои ме однесува во нивните приватни музеи. Добив на подарок оружје. Ова е оружјето кое е од Русински, од Беровскиот крај. Ова е оружјето кое со кое се борел за слобода, ги бранал своите и така натаму и така натаму. Видов, господјо министерке, а конкретно се работи за господинот Механџиски. Значи, во неколку станови во градов он има толку многу откупено оружје. И ја бе фасциниран. Секако разговарав со него, викам, што со ова оружје? Он рече дека сите овие, ја видов, ја има пушката на Гоце Делчев, кратката пушка. Кога станува збор за господинот Механџиски, значи голем број, голем фонд од неговото оружје кое што го има како собственост, го донираше во музеот на македонската борба. И сепак е, бидејќи го спомнавме неговото име, и да изразам огромна благодарност до него. Тоа се донации, да. Не го продаде. Да, не. Значи го донираше во музеот на македонската борба, каде што сето тоа е евидентирано, значи во документација. Да ги скрстам така, традиција. Да, знам дека располага и на вистина со големо срце, што се вели ги донираше во музеот, бидејќи во музеот на македонската борба имате на вистина голем фонд на оружје, оригинално. Така да еден дел е донација од негова страна. Еве, тоа е убаво, но има уште многу бизнес. Неверојатна е количината на историско оружје. Не украдено, туку луѓе кои легално кои го поседуваат. Разбрав во меѓувреме, распрашувајќи се, дека многумина и го нудат на државата, но за скапи цени, за откуп. Каков е односот на државата еве за ова? Ова се артефакти од нашата историја. Дали од првата пушка, дали е црешавото топче, но еве Русински. Мене ја го добив ова на подарок и ми направи огромна чест. И ќе го чувам ја ова, ќе го закачам овдека некаде во емисијата додека трае овдека. Со гордост ќе го чувам. Некој мој предок се борел за својата земја и да се подсетам дека ја не морам тоа да го правам денеска затоа што он некогаш го прави. Каков е тој однос околу овие работи? Бидејќи видов огромна количина. Ја мене ми знаете каков, бидејќи видов од Втора светска војна, шлемови, пушки. Кратката пушка на Гоце Делчев ја поседува, човекот ќе ја подари и така натаму. Просто мислам дека фали еден ваков музеј каде што атрактивен музеј, кој би можел да биде негде во центар на град. Имаме ли некакви планови да го собереме сето тоа, она што барем највредното, секако колекционери приватни ќе има? Ќе има, нормално мислам. Значи, има можности, ние ве јас ке спомнам. Кога се започна со изграда на музеот на македонската борба, музеот, значи, идејата и проектот и реализацијата, значи, станува збор за еден нов музеј, кој што се отпочнува, значи, со реализација. И овие немате работи, ништо, артефакти му дојдоа и тоа да. Како добро. Затоа велам, значи, тогаш, кога започнавме со реализација на музеот, значи, сето оно што се наоѓа во музеот е врз основа на откуп или на донација. Значи, имаше можност, се формира посебна комисија, стручна комисија, која што нели го реализира откупот, е сега може и да постои од другата страна, дали, да не се согласат нели со... Дали е тоа константно, да, константно, може луѓе да... Имаше и повик до сите граѓани, така. Значи повик, така да потоа и лично се заблагодаривме и со благодарнице, и јавно на сите оние кои што донира, затоа што имаше многу, стварно беше многу интересно кога се градеше музеот на македонската борба. Исто ќе го спомнам и музеот на во Штип и Штипско. Нема да заборавам отварањето, ми приредивте прекрасна вечер. Искрено, лично ви благодарам, но ова не е за јавно добро. Исто еве ќе спомнам и во театарот. Во театарот има една прекрасна музејска поставка во Македонскиот народен театар. Ќе видите голем број на артефакти на Петер Прличко, на пример лулето или табакерата за цигари. Значи фамилијата ја донираше, мислам ја даде, ги даде тие предмети да бидат изложени во музејската поставка во театарот. Значи има два начини, или преку донација, нели? Или преку откуп. Значи се формира комисија, стручна, и сега може другата страна да не се согласи нели околу цената. Сега ако... точно не можам стварно да се сетам, мислам, да. Мислам дали има нешто што одскака вака што помните. Но во секој случај сме немале некој проблем и самата комисија која ќе каже
цената, да, да, стручната комисија е прифатена од другата страна, така да сето она што се наоѓа во музеот од предмети, во музеот поготово зборувам на македонската борба, не во археолошкиот, бидејќи во археолошкиот таму се наши оригинални нели артефакти, се врз основа на донација, откуп, нормално и оние сите уметнички слики кои што се тие, мислам, си се согласно законот нели за јавни набавки од на сликање од страна на уметници. Но сепак добиена листа од страна и на Друштвото на ликовни уметници, и од странски друштва, нели сепак и врз основа на тој начин, нели на дали добивте некоја визија колку има вакви, дали е бројката мала, голема, дали има потреба уште, бидејќи, дали има интерес странци, бидејќи знам дека е доста атрактивно да се откупува, дали тоа може да стане и туризам, и бизнис, и атракција. Што вели законот? Дали ова смее да се продаде на eBay, на јавна продажба? Имате ли представа? Можете ли да ни насочите? Вие спомнавте, нели, посебен некој музеј, така? Има... Или дали ќе има некаков посебен музеј? Во музејот на Македонија има воениот музеј, се наоѓа. Така, тоа го знам, воениот музеј. Така, да, и тој има ограничен капацитет. Да, и оние со ограничен капацитет, но сега во моментот, значи, тие се, мислам, музеите каде што имаме дел од оружје, исто така и во Охрид, се сеќавам сега кога се уредуваа музејските поставки, и они исто поседуваат вака доста значено оружје од најразлични периоди, кое што ова истото треба да се конзервира. Така. Бидејќи тука имате и дрво, имате и метал, месинг, така да и тоа е процес на конзервација, на презентација, така да нешто што рачно обработен. Е согласно самиот закон. Затоа велам, значи, сепак тоа е приватна колекција. И тука не можете. Која што не можете да отудите. Сепак, дали ова може да се изнесе од државата? Дали може да се процедури, продаде? Има процедури. Има процедури. Морате да добиете документ прво од Управата за заштита на културно наследство дека не е собственост на некој музеј. Мислам и така натака, така да има процедура која што не може туку така лесно да се изнесе од самата Моран държа. Да кажам дека ми беше многу интересно и дека по приватните колекции се сеќавам и на кумот мој, на моите родители. Покојни Боро Гогов, и он имаше приватна колекција, и монети, и пушки, турски, комицки, така натаму, и така натаму, и многу е атрактивно, многу убава. И убава и како е естетика, и точно. Затоа, дали, например... Многу тешко изнесувањето во секој случај, без добро, уредна дали јас себе, како сега собственик на ова, дали би можел да побарам од некаде и да си платам услуги, да се конзервира, да се реставрира ова и така натаму. Дали во државата можам да добијам такви, бидејќи не знам кому би му се обратил, нели, за такво нешто. А знам многу луѓе кои откако објавив ја ова, многу мина ме контактира и јас имам, па не ми шкрапа, па ова, можам ли да го поправам, па кој да го заштити дрвото, како да го заштитам? Тоа е посебна процедура. Во секој случај ќе треба до надлежната... Имате ли некој совет? Да, до надлежната институција и до Управата за заштита на културно наследство ќе треба да се обратите и до Националниот конзерваторски центар, кој што се надлежни институции. Значи, Управата е вака највисока, а конзерваторски и национален имате два центри. Национален значи, конзерваторски да им се... центар и конзерваторски, како... да. Посебно барање да како направите одредена да средба за да се види како би одела процедурата нели понатак. Али мора да се испочитуваат институциите, значи институционалниот систем во државата. Добро. Одиме на капиталните проекти. Кои се клучните капитални проекти и дали сметате дека програмата и реализирањето на капиталните проекти може да продолжи и покрај даденава политичка ситуација? Во една турбуленција сме. Владата е повторно функционална, но прашање е до кога? Ке се сретнат лидерите, ке има избори, пак ке нема избори, ке се договорат, пак ке биде ова влада, па не знам, ке се даде едно министерство, друго министерство. Не верувам дека ќе го бараат Министерство за култура, но во секој случај... Сите ние сме менливи и минливи, така да мислам, затоа велам, многу е битно да во тој период, додека сте на некоја било каква позиција, дали министер, дали директор, да на вистина се вложите максимално во сето она што сте го ветиле, во сето она што е програмска нели содржина, програмски цели, и да направите што можете повеќе, што се вели, за таа област или за
за она за кое што сте назначени или раководите со некоја институција. Клучните ја бар тоа така го гледам. Навистина максимално сме се вложиле посветено целиот тим, сите вработени во Министерството, во сето она што ни се наоѓало и во нашата програма, и во програмата на владата, да се испочитува динамика, да се испочитуваат сите они акциони, планови, да се посетат, да имате... Знаете што, многу е битно, и тоа сакам да го акцентирам во оваа прилика, да имате една комуникација со граѓаните, да бидете достапни. На кој начин? Како? На кој начин? И заради што? Па само на само еден таков начин можете да ги слушнете нивните проблеми, да слушнете одредени забелешки. Господја министерка, чекајте. Не сте вие труд и социјала? Што има сега вие да се занимавате со проблемите на граѓаните? Вие треба со културното наследство и капиталните објекти. Зборувам со оние граѓани кои што се во мојата фела, во областта на културата. Зборите уметници, археолози. Не само и уметници. Ние знаете дека во континуитет имаме трибини. Затоа веламе, значи, добро е да имате трибини. На тие трибини се поканете сите граѓани кои што имаат интерес. Секој граѓанин може да праша било какво прашање што го интересира. Значи, не е само со уметници да соработувате, значи, има граѓани кои што ги интересира Законот за заштита на културно наследство. Имаат објект, имаат куќа која што е заштитена, така? Мислам, сакаат да одредени така, процедури, да. Дали може да одат на висина. Да. Значи, мора да бидете во комуникација и во слух со своите граѓани. Да ги слушнете нивните проблеми. Може, секако вид на проблеми имаат. Значи, без разлика дали тоа станува збор за уметници, јас со моите вработени во нашите институции или со директорите сум во постојана комуникација. Но затоа вела мора да бидете во комуникација со сопствените граѓани преку најразлични, дали станува збор за трибини, за одредени, не знам, најразлични активности кои што ги имаме, бидејќи знаете како политиката е жива материја. И доколку ставите затворена врата, мислам, не сте отворени за соработка, не сте транспарентни, онда влегувате машината за мелење на дневната политика. Јас кога дојдов во Министерството за култура, мене ми се случувало искрено да ви кажам, кога започнав да ги посетувам институциите, и националните, и локалните, со градоначалниците, средба, се со цел да видиме што можеме да направиме повеќе за културата. И таа соработка помеѓу централната и локалната власт е многу битна. И когоде во посета, вработените во некои институции, не знам, сум била во некоја библиотека, вика, нас не ни се случило да дојде да не посети министер во изминатиот период. Никој нема дојдено во институцијата. Добро е да влезете внатре. Например, ќе посетите некоја библиотека, мали нешта се многу битни за функционирање. Им се потребни одредени рафтови. Така, во депото за книги. Или им се битни некои инвестиции кои што се мали, а многу им значат. Затоа велам, таа комуникација со самите институции, со граѓаните, е многу битна за да имате, значи, еден позитивен, во суштина, позитивно со модерен јазик кажано, вие се однесувате како модерен менеджер кој доаѓа на лице место да слушне што се проблемите и така натаму. Отседење во канцеларија и однемање комуникација не, мислам, надвор сте од реалноста што се случува и како. Но очигледно дека имате и недостаток од оперативни менеджери кои би можеле да ја работат вашата работа, кои исто така би биле на терен. Јас сум најсигурна кога и ја ке си отидам, лично да си видам, да си поразговарам, така сум си најсигурна. Капиталните објекти? Да. Кои се? Кај ќе се вложува? Па многу, многу од капиталните проекти значајно се реализира и се пуштија во функција. Јас и на почетокот, кога се започна со проектот Скопје 2014, и сега пак ќе кажам, времето ќе покаже од какво значење биле сите овие инвестиции. И токму времето покажува од какво значење се. Пред се за подобрување за условите за работа на нашите уметници, за поголема промоција на државата, ние секојдневно гледаме огромна туристичка промоција. Значи, огромен број на туристи доаѓаат. Посетеност. Значи, преку сите овие инвестиции, инвестициите дадува можност да се слушне за Македонија, да се посети Македонија. Ве гледате. Ке отидат во археолошкиот музеј, во музејот на македонската борба, во музејот на Холокаустот, во музејот на спомен куќата на мајка Тереза, во спомен куќата на нашата музичка легенда Тоше Пруевски, во посета на голем број на
историски споменици, објекти и така натака. Затоа велам, времето ќе покаже бенефитот, ќе се види години години, во години веш одваѓаат, нели, од какво значење биле сите овие вложувања во областа на културата. Имаме многу проекти што сега треба да ги реализираме. Еве јас ќе ја спомнам последниот проект, нели, од проектот Скопје 2014 во нашата дејност, во нашата област, тоа е новата концертна сала за македонската филхармонија. Тоа е еден навистина многу значаен проект пред се за вработените во македонската филхармонија и пред се за нашата држава и за нашата уметничка вредност. Концертната сала, значи самиот архитектонски објект и надворешно и внатрешно, навистина дава една величенствена, морам да кажам, димензија. Веќе се работи на интериерот на новата концертна сала, во внатрешниот дел. Објектот ќе има две сали, една голема сала со околу 1056 места и уште една сала за камерен оркестар до 300 седишта. Така да планираме следната година да ја промовираме и отвориме концертната сала за македонската филхармонија. Веќе во овој период, во летниот... до година убедени сте дека ќе постигнете? Да. Во летниот период, еве сега ќе се реконструира и салата на македонската опера и балет. Значи, толчињата ќе се менуваат, значи ќе се реконструира салата. Така... Кукава ќе биде обемот на таа реконструкција? Тоа е многу чуден објект. Внатре... Кој... Салата ќе се реновира, внатре. Бидејќи објектот, мислам, си е... Тоа е шо е? Да, не, во добра состојба, ние имавме реновирање во фоајето на македонската опера и балет, имаш така. И гримиорните и така натака салите. Сега остана, значи, само салата, големата добро. Сала. Така да целосно ќе се реновира. Технолошки ќе вложувате и компјутери и така. Да, ќе има и, мислам, и по сите светски стандарди. Сите столчиња ќе се сменат. Фала Богу. Да. Знаете колку неудобни се и неквалитетни. Така да од септември више ќе имаме можност да влеземе во театарот на комедија? Драмскиот театар. Тоа имаше, чекайте, пред драмскиот театар. Значи имаше многу убав проект како треба да изгледа. За жал, од икс причини, тој проект не се реализира. Театарот комедија сегаше. Дали, што е планот со него? Мислите на објектот сега кај што се сместени, каде што беше порано Македонскиот народен театар? Токму на тој. Да. Значи, и за тој објект, и за драмски театар, вие се сеќавате... Значи, за драмски имаше... исто прекрасен е проектот, да, го видов. Да, проектот. Ние започнавме прво со јавно-приватно партнерство. И така и во програмата ставивме, доколку не се најде нели приватен инвеститор во однос на јавното приватно партнерство, дека државата ќе продолжи да го гради театарот. Така да за драмски театар имавме, мислам, 3 до 4 пати имаше објавено повик, така не се најде инвеститор за јавно приватно партнерство. И државата превзе да, значи, да го реализира самиот објект. Веќе е објавен тендер за избор на фирма, која што ќе започне да го гради новиот театар на местото на драмски театар. Кукава ќе биде таа инвестиција? Инвестицијата е околу 11 милиони евра. А театарот, сега каде што е театар комедија, уште еднаш планираме да го објавиме повикот за јавно-приватно партнерство. Доколку повторно нема интерес, значи до крајот на годината, јас се надевам дека ќе се... бидејќи ќе мора да се изменат проектите, нели, само за театар, бидејќи ова јавно-приватно партнерство со висината која што е доста голема за приватниот сектор. Добро, кај се вака Сорос, така, USAID, кои сакаат развој на културата и демократијата, еве им шанса да вложат во капитален објект, цел живот да ги памтиме. Да. Нема ништо. Така да, да, така да и доколку нема, значи, нови последен повик, ние ќе продолжиме во однос на изградбата на нов театар на кој што ќе биде наменет за театар комедија. Обновивте многу театри низ Македонија, Велес. Да, кога станува збор за театрите, да, еве се отвори нов театар во Велес. Се гради Струмичкиот театар во Струмица. И тоа е во завршна фаза. Следната година и тој планираме да го пуштиме. Но состојбата е лоша и во другите градови. Да, сега ќе, мислам, ќе напоменам и за тоа. Се реконструира Албанскиот театар. Се гради нов театар за турската драма овде во Скопје. Центарот за култура во Прилеп, во Центарот за култура во Прилеп се изврши целосна реконструкција на салата.
Затоа водиме сметка, значи, за... Сепак таму Чернодрински да, се организира да, посетене. Сега веќе и Чернодрински во обновена, реконструирана сала ке се одвива сега фестивалот во моментов, последната недела. Од оваа недела, мислам, сега во петок се отвара. Исто така, и во другите градови гледаме да инвестираме, значи, во реновирање на центрите за култура, бидејќи тие се, оние места каде што се случува, нели, и театарската дејност и другите дејности, но во секој случај, навистина, многу се вложи во театарот, се изградија доста објекти, се реконструира, се реновира многу од нив, така да покри она што се заврши. Сега имаме и други некои проекти кои што сме во реализација. Јас ќе спомнам еден доста значаен проект, а тоа е реконструкција на Римскиот театар Скупи. Активно започнавме со тој проект. Во изминатите неколку години се работеше на археолошки истражување на целиот театар. Имаме една панорамска вака слика, точно веќе се откриени ништо сите. Ништо немаме подготвено. Сите контури на театарот, тој театар е со најголем капацитет. До 9000 седишта капацитет има. Тоа значи дека 9000 луѓе на вистина ќе можат да проследуваат представи таму кои ќе се изведуваат. Значи таму веќе е завршена конзервацијата на сценската зграда и е избрана фирма која што започна со реконструкција на театарот Скупи. Рокот што значи негде... тоа? Инфраструктура градење да има објекти современи кои ќе... Не, значи реконструкција на театарот, на античкиот театар, како што е театарот во Охрид. Так. Античкиот театар во Охрид, но античкиот театар е до 2500, ова е до 9000 капацитет, место, значи многу поголем од Охрид во театарот во Скупи. Да, доста атрактивно. Се наоѓа многу блиску до центарот на главниот град и мислам дека ќе нуди една одлична можност за најразлични културни манифестации. Што е проценката? Кога ќе биде ставен во функција? Рокот е 2,5 години за да се реконструира. Да, од оваа година. Да. Така? Исто така, кога станува збор за театар, започнавме... Извинете, колку ќе чини тоа? Рековте, одбрана е приватна компанија која ќе го изврши реконструкцијата. Околу 7 милиони евра. 7 милиони евра. Да. Дали ќе има, например, големи градежни зафати, како... например, носени камења, ја не знам колку е тоа оштетено, колку ќе треба се тоа. Ќе има многу, да. Ќе има многу. Статика, стабилност и така, да. Доста. Секако и археолози ќе бидат за да се зачува автентичноста. Театарот се реконструира врз археолошките истражувања, значи врз сето она што таму е завршено археолошки. Така. Се е завршено. Кога збориме за театарот, ќе го спомнам и Охрид. Веќе комисијата работи на избор на идено решение, беше објавено идено решение за изградба на театар во Охрид до самиот центар во Охрид, ако се сеќавате. Каде се наоѓа центарот, каде што и библиотеката и Охридско лето, да. Ќе избереме идено решение, исто и тоа ни е ветено во програмата, да се изгради театар, значи до Центарот за култура во Охрид. Бидејќи формиравме, нели, театар во самиот центар. Само што добив информација, би сакал да ја споделам. На Миден, да. Музичкиот фестивал, на Саемот, Мидем, Иво Јанковски, Македонија, представени под уставното име со македонското музичко творештво. Драго ми е, Иво Јанковски навистина многу се труди околу овие проекти за зачувување на македонското музичко богатство, македонските врвни музички вредности, па би сакал да ја споменам еве и неговиот ангажман. Да, точно, мене ми е многу драго. Мислам, ние представувањето на Мидем е со поддршка на Министерството за култура, абсолютно, во континуитет секоја година и посебно ми е драго што еве има добиено и специјална плакета, така да верувам дека самото представување оваа година било на највисоко можно ниво, сепак како што Иво го прави тоа. Уште една кратка пауза, а потоа за оние неатрактивни проекти за автори, музичари, конкурси, колкави ќе бидат обеми, што ќе има книги, издавани музеи, стимулативни мерки, филмови и слично. Да, благодарам. Одиме. Еден од
од најатрактивните сегменти е секогаш оние авторски откуп дела, литературни, музички и секогаш е многу возбудливо во јавност околу тоа. Кому сте дале, кому не сте дале. Кој ќе објавиме програмата. Програмата кој ќе се објави. Да, да. Многу интересно што, знаете, кој ќе прочитам, еве, например, литературни дела, програмата кој ќе објавите, и преку цела година од луѓето кои ве критикувале, вакви сте, такви сте, ово, оно, иако, еве, 10 години никој ништо не докаже, не извади никаков доказ дека има криминално или било што незаконско работење во вашето делување како министер за култура, но интересна работа е дека кога ќе ги видите како им се менува сето тоа кога ќе добијат нивни деца или они лично и така натаму и така натаму. Приметувам дека не правите таа разлика. Обично сакаат да ве убедат, ете, вие само по партиска линија, но очигледно дека и вие како министерство и комисијата си работите на вистина по стандардите на оно што е поставено. Што ќе биде актуелно оваа година? Колкав ќе биде обемот? Колкави ќе бидат наградите? Што ќе се иде? Литература, музика, филм, творештво? Да, како што кажавте, да, ние секоја година кога ќе се објави нели буџетот за следната година, бидејќи конкурсот сега за аплицирање за проекти е во септември. Добро. Ние негде јануари нели ги објавуваме резултатите од сето она што го поддржуваме како програма во Министерството за култура и на вистина програмата која ќе се објави, бидејќи се објавува и во средствата за јавно информирање, таа е доста голема, има многу проекти. Во сите дејности, нешто што е карактеристично за Министерството за култура, еве за владата, ќе кажам, во областа на културата, е тој неселективен пристап. Навистина се поддржува многу, бидејќи сепак, кога станува збор за уметност, за уметник, неприфатливо е за мене да имате некој селективен пристап, дали некој бил на оваа политичка партија, не бил и така натака. Тоа треба да се тргне на страна, бидејќи сепак уметникот е уметник и навистина треба да се даде силна поддршка. Еве, ме интересира, дали, например, за објавување на литературни дела, не знам како се вика точно проектот, издавачка дејност, дали имате точно, например, 20 книги, 20 поезии, дали бројката се знае или тоа зависи од комисијата што ќе најде? Значи, прво, многу е битно што е она што ќе пристигне до Министерството. Добро, окей. Значи квалитетот. Ја затоа велам, значи програмата. Дали имате бројка колку ќе се издаде? Не, значи ние имаме буџет. На пример, во издавачка дејност буџетот не е. Значи ако сметате 20 20, ако сметате 200 200, ако сметате 2 2. Значи ние мораме да се движиме во рамките на буџетот. Нормално си има критериуми во делот на издавачката дејност кога се поддржува одредена книга, монографија, колку страници, нели за превод, за печатење и така натака, си има критериуми. И поддршката е на вистина огромна. Еве, ја спомнавте за вачката, литературната дејност. Значи, Република Македонија е една од редките, може и единствена држава, каде што се дава таква огромна поддршка во издавачката дејност. Бидејќи издавачката дејност во Република Македонија е приватен сектор. Ние на конкурсот поддржуваме книги, нели публикации, монографии, книги и така натака, списанија на приватни издавачки куќи, ги поддржуваме. Исто така, покри таа поддршка, вршиме откуп во текот на годината, правиме два откупи, се со цел да се откупат книги и да се дистрибуираат до сите библиотеки во државата, за да бидат достапни или до читателската јавност. Покри откупот, исто така, превод на класици, превод... Да, имавме во овој период, голем, огромен број на капитални проекти во делот на издавачката. Значи, прво, 135 тома македонска книжевност. Едицијата, која што се преведе и на англиски, се дистрибуираше до над 200 светски библиотеки. Истото ова едиција. Одевме во еден антологиски приказ, скратена форма, се преведе на 6 странски јазици. И тој проект се заврши. Исто и тие ќе се дистрибуираат до светските библиотеки. Тоа многу значи за македонското литературно творештво. Вториот проект беше превод на дела кои што има добиено Нобелова награда. Значи тоа беше 108 дела. Така да Националната универзитетска библиотека е врзана секоја година, они кои што ќе ја добие Нобеловата награда да го преведе тоа дело.
и едицијата ќе си го зголемува самиот број. А третиот проект беше Звезди на светската книжевност. Тоа се 560 книги. Целосно реализиран проект. Дистрибуиран до светските библиотеки. Ние дадовме сега можност со измените на законот да националните универзитетски библиотеки имаат можност да ги продаваат овие книги. Преку онаа цена што е утврдена, нели, од страна на Министерството за култура, согласно јавната набавка, така да сега има можност библиотеките да вршат продажба на сите овие книги. Секој оној кој што сака да си купи книга или да си ја купи целата едиција, ја има и таа можност. Се работи сега на проектот Врвови на светската филозофија, психологија со психоанализа и историја, и тоа е доста значаен проект. Фройд? Многу значаен, да, го има. Психопатологија на секојдневниот живот на македонски, конечно, ќе ја прочита. Многу е битен овој проект и за самите студенти, бидејќи ќе имаат литература преведена на македонски јазик. Имаме и многу други проекти. Исто така, имаме еден проект превод на дела од областта на архитектурата, дизајнот, орнаментиката, потоа дела од книги, превод од здрав живот, здрава исхрана, значени монографии од битки во стани и така натака. Тоа е огромен процес и секој ден. Гледам и сакам ова само да го спомнам, што мислам дека е многу значено кога збориме за издавачката дејност. Ние воведовме и неколку стимулативни мерки во сите дејности од областта на културата. Тоа е на онаа национална стратегија за 2013-2017 година. Сега секоја година објавуваме конкурс, тој е отворен во текот на целата година, конкурс наменет за странски издавачки куќи. Значи, имаат можност странски издавачки куќи да конкурираат, ние издвојуваме средства да преведат македонско дело, истото дело да се најде на странскиот пазар. Верувате? До сега дали идело ова? Не. Значи, оваа мерка ја спроведуваме две години. Ова е трета година. Добро. Значи, до сега се поддржани над 90 македонски автори. Ми рековте дека не, до сега немало. Значи, а велите три години. Ја воведовме ние како мерка со националната стратегија од 2013, стратегијата што донесе собранијата. И од 2013 до сега нема ништо уште преведено, објавено од странските? Многу преведено, ви велам, значи малце, се преведени. Чекайте, малце лапсус направивте, оти друго ми кажавте. Да. Добро. Значи, преведени се дела сепак на странски, да, од странски издавачки. Да, на 91 македонски автор. Е, така, добро. На 18 странски јазици. И современи дела, класици. Да, современи дела, класици. Каков изборот е на странската издавачка куќа? Да. Зашто се они најзаинтересирани, на пример, од? Па преведени се дела на Венко Андоновски, така? На Луан Старова, на Лафазановски. Многу има дела. Мислам, така, многу дела. На Лидија Димковска сега се преведени. Има многу дела. Поезијата. Многу, да, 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 да. Никола Маджиров и така натака, на многу писатели наши. Убаво да се спомне, да, не ли? Да, Раде Силјан, на професорот имаше Димитар Мирчев едно дело преведено. Има многу дел. И тоа е многу значена стимулативна мерка. И кога станува збор, значи, за националната програма, значи, поддршката, зато и на почетокот да ви кажав, 99% од сето оно што се случува во државата, зборувам, во областта на културата, културна понуда и така натака, е со поддршка на Министерството за култура. Добро, кога ги субвенционирате странските издавачки компании, 100% е субвенцијата, не, за издавањето? Не, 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 за превод. За превод. За преводот? Да, само за превод. И интересот каков е? Има голем интерес, ви велам, значи, огромен, на 18 странски јазици се преведени дела. Дали сега е конкурсот отворен? Отворен е за све? Да, да. За сите, за ова стимулативна мерка, за ова стимулативна, за ова стимулативна. А за проза, поезија, белетристика? Во септември. Во септември ќе биде. Да. Добро. Исто така континуирано ги поддржуваме сеймите на книга, значи присутни сме во Франкфурт, во Истанбул. Доволно за книгите. Да, за книгите. Одиме за музичко-сценска дејност, еве ќе кажам, значи во музичко-сценската дејност покри годишната програма или на нашите институции, на сите оние манифестации реномирани, воведовме една мерка за поддршка на класичната музика, бидејќи нели се донесе посебен закон за поддршка на македонската музика во делот на забавна, народна, детски композиции. Што е искрено не го поддржав. Тој закон го спроведува македонската радио и телевизија. Гледате, таму има доста јасни критериуми. Ние сега ќе извршиме и надзор како се вршала самата процедура. Не, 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 не. Господјо министер, ќе погрешно ме разбирате. Знам за вашата добра намера. Одлична ви е намерата што сакате да направите. Современа македонска музика, поп музика, рок музика не треба да се субвенционира.
Лики, нема идејата резултати. Беше, Јанко, да се даде еден вид на подршка. Колку помалку беа поддржувани, дали тоа беа Ланастасија, Леписол, Архангел, они имаа прекрасни дел. Ние ги немаме. Вие давате пари, ама немаме. И доаѓаме до некои си вулгарни издани или дај било што, едноставно нема идејата, и ПП да природа. Идејата беше и поддршката еве да се зголеми македонската продукција. Да имаме што повеќе, нели, нови македонски песни во делот на забавната, народната. Нели идејата беше и затоа и земав и преку министерството ги поддржувам и фестивалите, знаете, може ли да ви, фестивал, може ли да ви Валандово фест, Макфест. Може ли да бидете отворени? Живо. Еве доцне. Да. Од Сабајле сте и така натаму, не знам дали ќе може би на втората реприза ќе ви текне. Знаете, подобро направите им сцена. Значи поддржете еден сервис каде што како на Apple, на Google Store ќе може да се откупува македонска музика за смешни пари, да биде еден центар кај ќе биде собрана се вкупната македонска музика, рок музика, поп музика, историски наназад, нанапред и така натаму. Направете една страница која ќе се одржува. Имам еден пријател кој сака да направи рок музеј на Македонија. Упорно е одбиван, ама разбирам, рок музиката далеку е од она што е. Ама затоа што и големо е објект и така натаму и верувам дека многу тешко тоа ќе се пробие. Но направите една веб страна, направите едно место каде што ќе бидат ставени сите групи, поп пејач, фолк пејач, во секции, па да може да се купи за денар, за два то, да се одземе. Самото дружение треба, мислам, дружението кое што не се ги обединува. Не се способни. Што ја обединува самиот факт. Музичката продукција. Ама самиот факт. Дека знаете како тука и законот за авторско право мора да се почитува. Ама самиот факт дека субвенционирате поп и рок музика. Покажува дека не се кадарни, не се способни. Еве ви давам иницијатива. Да, размислете го. Приватно јавно партнерство, нека се направи. Тоа нека биде една библиотека на македонска музика. Јас сум музички новинар по дефолт, уште од 90-тите, од 103-ка. И верувајте ми, ви стојам на располагање бесплатно да ве советувам, да ви дадам насоки. А вие правно и така натаму и така натаму, ја ќе ве поддржам како и да е. Најдете ја формата како може да се направи. Ја нафрлам. Да. Вие сигурно знаете начини многу подобро од мене како тоа да се направи. Затоа велам покрито. Затоа велам не поддржувам на музичар да му се даде. Он кога има пари во џеп, он нема да извади подобра музика и така натаму. Тој мислам дека не знам. Покрито тој закон, затоа воведовме стимулативна мерка за поддршка на дел од класичната музика. Така. Исто се објавува конкурс, конкурираат композитори со свои дела, кои што ние нели ги откупуваме, и идејата е да тие бидат изведени од нашите национални ансамбли, како Македонската опера и балет, Македонската филхармонија, и помали дела кои што Сојузот на композитори на Македонија се формира свој оркестар за изведба на тие дела. Доста даваме поддршка во таа насока, негде околу 8 милиони денари на годишно ниво се извојуваат средства за оваа мерка. Исто воведовме мерки и во делот на ликовната дејност, значи покри поддршката, нели, на изложби и така натаму. Јас ќе спомнам во музејот на современа уметност просторот целиот што го реновиравме, што го реконструиравме, даде можност да сите оние дела кои што беа во депото да бидат изложени пред домашната и странската јавност. Тоа беше огромен број на фонд на слики кои што беа изложени, сега веќе еве се реконципира, ќе се изложат и нови и така натака. Вршиме откуп секоја година на ликовни дела на наши уметници. Идејата е да се даде поддршка и на нашите ликовни уметници, бидејќи голем број од нив се и самостојни уметници. Значи, не се вработени во некои национални институции, туку самостојно творат. Идејата беше да се откупат нивни дела, да им се даде можност да се го збогатат творештвото и тие дела. Па нели го имате ви оној национален уметник и доделувате пензија? Тоа е друго, тоа е други закони. Затоа викам поддршката е голема. Со откупот на ликовни дела се зголемуваат поставките, значи фондот на ликовни дела во овие институции. Други се, друго е законот, нели, што го донесовме за национален уметник, кој што досега, нели, доделивме таква титула на Милчо Манчевски, на Симон Трпчевски, на Есма, на Борис Трајанов, именатата година на Ана Дурловска. Сега еве оваа година се надевам дека ќе се избере нов национален уметник. А друга е онаа поддршка во делот на националните пензии, кои што се однесуваат на истакнати уметници, но кои што се веќе во пензија,
каде што треба да добијат една од државните награди и они веднаш се добиваат со таа национална пензија, значи ја земаат разликата од нивната пензија до највисоката во државата. И како, кои се критериумите? Они поднесуваат барање, они поднесуваат барање, значи мора да е личноста во пензија, значи мора да донесат и така, доказ дека се во пензија, дека се во пензија, нели, она чек што добиваат од пензија, од пензијскиот фонд, и мора да добие уметникот личноста една од државните награди. А тоа е 11 октомври, 23 октомври, 8 декември, тие се, мислам, и 23 го спомнав, да, 23 октомври. Една од тие државни награди мора да има добиено. Тоа е условот, не е, мислам, нешто. Навистина, ја имам уште милион подпрашања и ова крај нема. Веќе сме на крајот на денешното издание, така што повелете, завршете го. Ја уште милион теми можам да отворам, но во интерес времето буквално веќе го нема. Добро, тие се стимулативните, значи, мерки во сите дејности што ги воведовме, во драмската дејност, исто така откупуваме драмски текстови, се со цел, нели, да на наши истакнати. Добро, филм ќе видиме ве некој добар наскоро. Во филмската дејност, во агенцијата за филм, на вистина се издвојува голем фонд. Да, ова оваа година, ама не гледаме да добри видиме филмови. Господјо министерке, затоа вилам, гледате да ви кажам. Нема добри филмови. Не, гледате да ви кажам, значи поддршката од наша страна е огромна. Затоа велам, многу е битно што од другата страна пристигнула. Добро. И на конкурсот како проект, и што тоа говори, како квалитет и така натака. И дека поддржуваме лоши проекти, подршка, неквалитетни. Знаете сега како, ја не можам да се согласам. Ки излета некој филм за фестивал кој никој нема да го гледа ни на телевизија. Уметноста е... А камоли во кино, карта да плати. Не, уметноста е специфична. Не, не. И индивидуално е гледањето кон, значи, не сте во право. Само се извинувам. Вие може да отидете на некоја изложба? Не, не, не. На некоја изложба. Доволно ми кажавте. Не, вие може да отидете на некоја изложба или на некоја представа. Не е ова изложба. Тоа е лична представа. Збориме за национален интерес, национални пари кои се даваат. Значи, ме интересира. Филмската индустрија не може да биде херметично нешто само за во депо и за два фестивала кои никој нема да ги види. Јас зборам филмови кои ќе внесат публика. Не зборам комерцијални холивудски. Па еден Холивуд дава од национален интерес филмови. Европа дава филмови кои се и од локален, и од национален, но и од светски интерес. Значи, филмови кои ќе го заинтересираат целиот свет, бидејќи вака преку YouTube ќе ги видиме за кои филмови се работи, за што се работи. Зборам нема. Јас се согласувам од вашата страна. Евнуси, тотални. Имате многу способни луѓе кои одлично ќе изменаджираат, одлично ќе сработат и на крај имаме лошо дело. Да седнам со нив, да правам муавет, тоа е они кука, државата нема пари, ова немало, она им требало. Абе, кај ви е сценариото? Да. Кај ви, знам, тоа е најскапата работа и најтешката. И ние многу немаме... е битно сценариото? Кој филм? Еве, кажете ми кој филм последниве 10 години ќе го издвоиме како македонски филм? Да го издвоиме нешто што вака со мерак сме. Па ја мене последното забавно нешто што го гледав е Викенд на мртовци. Е искрено. Добро, да филмот на Столе Попов, мислам. Добро. Мене ми ама, остави на вистина се согласувам. Во право сте. Премалку е, а давате премногу. Трето полувреме исто беше, мислам, вака еден добар филм. Се согласувам. Премалку, а даваме премногу. Сега ве очекуваме оваа година. Каму се филмовите за Цар Самуел, за Карпошево востание? За Цар Самуел сега ќе почне да се снима филмот. Тој беше поддржан. Сигурни сте во сценаријето и така натаму, се ето тоа дека ќе биде добро. Гледате да ви кажам, има читачи, мислам, кои што се така специализирани, мислам, за читање на сценарио и за одобрување на сценарио. Зошто, например, не викнеме светски режисер? Ја, with all due respect за нашите. Или светски продуцент за такво нешто. Нели? Да. Грција, кога сакаше да направи филм за Александар Македонски, Оливер Стоун го финансираше и Оливер Стоун и си ја раскажува нивната приказна. Ослободување на Скопје треба оваа година. Мислам сега да го видим. Ќе биде добро, интересно. Ослободување на Скопје, филмот. Раде Шербеджа е готов, така да очекувам на фестивалот Браќа Банаки да отварањето биде со тој филм. Се надеваме дека Браќа Банаки ќе биде убаво, куќата ќе биде реновирана. Да, мислам дека и во македонската офарбанато ќе биде избришено. Мислам дека и во македонската кинематографија поддршката што се дава се гледа тој веќе зголемен број на
на филмови. Но сепак, јас сакав да кажам од тој аспект што спомнав дека, знаете како, кога се гледа кон културата и уметноста, секој индивидуално има своје мислење. Нели, ке отидеме на театар, на некоја представа, може некој да излезе од представата, да каже представата, не ми се допадна, нели, многу. Може некој да каже, мене ми се допадна, или на некоја изложба, оставил впечат или не. Затоа велам дека индивидуално е мислењето и гледањето, мислам, од аспект на тоа што е добро за некој, што не. Но сепак мораме да водиме сметка да подржуваме најразновидни проекти и од најразлични жанрови кои што ќе имаат интерес за секој поединец, бидејќи од културата треба секој бенефит да има. Од сето она што го вложуваме во културата. Се надевам. И од филмот, и од нека, сето останат. Не ми замерувајте ни вие, ни вие вашите работени... Вие гледате филмот на Столе Попов? Да, немам замерки за тоа. Премалко е зборот. Да. Значи, секоја година огромни пари се дава за многу филмови. Многу труд вложен во тој филм. Сакам да кажам премалку е. Дали ме разбирате? Музиката прекрасна, да. Ве разбирам јас, но премалку е. Нашата поддршка е огромна. Значи, од другата страна, значи, мора малку да се посвети поголемо внимание во таа насока. Ние не можеме, ја како министер не можам да седнам да режирам филмови или абсолютно, моите вработени во министерството. Абсолютно. Ние треба да дадеме или владата, значи ние треба да дадеме поддршка. Господин министерке, да. Немојте погрешно да ме свате. Да. Не се однесува критиката за вас, ова е општо кажано. Да, да, нормално, ве разбирам. Не сме креативни. Точно. Не создаваме. Во музика немаме дела, во филм немаме дела, во литература немаме дела. Кај се доказите? Кај сте на Оскар? Кај сте на Кан? Кај сте концерти да полните? Кај сте ви се тиражите? Значи, од тој аспект ја го гледам. А државата помага. Значи, никогаш не било подобро. Јас сум бил музичар. Знам колку ми било тешко бубњење да соберам бендот да се состави за инструменти. Сега нема никаков проблем. Ама кај е креативност? А кај се бендови израстаа како Анастасија, Лепи Сол, Архангел, Мизар, поп звезди, да не зборам, почеток на 90-ти, 80-ти години, креативноста. Значи, тој ентузијазам како да се губи. Тоа ми е општата една критика и за филмот. Од една страна филмот е многу скапа работа, друга страна погледнете на YouTube деца што прават со мобилни телефони цели филмови. Значи, мора и они да еволуираат. И бидејќи никогаш не сум ја сакал она професорите на драмски, на филмски кои ќе речат. Не е важно дали има публика, дали гледано, важно е уметноста. Не е точно. Уметноста е џабе ако нема кој да ја види. Мора да некој ја види. А поготово вие кои давате народни пари и толку вложувате, сега стварно би било срамота да човек нема ентузијазам да се вложи во пишување, сценарија, филмови, музика да создава, бидејќи стварно не гледам каква пречка. Да, на страна плус од фирми што ќе добијат они пари, кога и вие ги поддржувате. Еве го Иво Јанковски. А потоа има критика. А потоа има критика дека не чините. Ви честитам на успешната работа. Благодарам. Навистина ми беше задоволство и секогаш ми е задоволство затоа што иако имате тешка работа, го работите можеби најубавиот сегмент во една држава, а тој најспецифичниот. Кажете го како сакате, за мене е најубавиот бил и ќе остане. Така. Бидејќи овде што ќе се сработи со овие луѓе, оставаат трага за вечност. Така, точно. Ви благодарам и на вас, навистина пријатно ми беше и се надевам дека и повторно имаме можност да поразговараме за културата и за вредностите. Во септември, да. Кои резултатите од конкурсите? Да. Се шегува. Нема проблем. Се шегува. Тука сме, ние сме транспарентни, јас сум транспарентна, отворена за секаква дебата. И за критика, бидејќи критиката на вистина ја чувствувам како нешто многу значајно, да... али критика, морам да кажам, со аргументи. Тоа прифаќам и тоа многу ме значи. Сепак за да се подобрат некои нешта и така натака. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Благодарам за вашето внимание. Лека ноќ и пријатно.